Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. На територијата на град Скопје изречени се вкупно 173 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина 42 санкции, 12 за возење без возачка дозвола, 17 прекршоци што ги чинат возачите на мотоцикли. Изречени се 8 санкции за користење мобилен телефон, 5 за технички неисправни и нерегистрирани возила и 59 санкции за непрописно паркирани возила. Засилените акциски контроли продолжуваат. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да се почитуваат максимално сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но и побезбедни патишта низ државата.